Полето Слатина на левата страна од локалниот пат Кочани Грдовци наместо со ориз да се посее со други култури, се заложбите на земјоделците кои овде имаат своји површини. Нивното барање го аргументираат со појавата на плевели, црвен ориз и други аномалии кои го загрозуваат квалитетното и доходовно оризопроизводство. Има 7 години како не е одбиено полето. 3 години ориз, 3 години крско. Слатина до Грдовски пат и од Грдовски пат до опитно поле. Студена вода. Тоа треба да биде пролетлина. Па после другото поле да биде пролетлина. На 3 години да биде секоја година одбивано полето. 3 години ориз, 3 години крв. Повозрастните земјоделци не веруваат на науката, туку на искуствата од минатото, кога на 3 години се спроведувал плодоред и се раѓал квалитетен ориз со високопроцентен рандман. Рандман не наминира. Шо ми искочи оно? Искочи и друго семе. След тај црвени ориз и друго семе се искача, што не е искачало никако тоа семе, и го созбива онај ориз што треба да биде добар. Овај го одбие, немаме рендамат. Земјоделците кои обработуваат земјиште во ова поле велат дека и загадувачите си го прават своето и го девалвираат квалитетот на оризот. Кочанска река е фекалии. Од Грдовци исто од било кое село, од жито ориз, од рујен што излава, од целулозата, од оризари што тече, тоа е, а ние сме принудени да ги користиме тие води. Од асфалтот спрема каналот што води до Масолница, до реката. Самите ќе забележите дека постојат како сунгери габи, такви, тоа е веќе и кога одеме ние на нивите не можеме да дишаме. И крајно време е да мораме тие води да ги средеме. Поединци дури се сомневаат во добрите намери на преработувачите кои според нив го гледале само сопствениот интерес, а не и на земјоделците. По научната трибина и по реакциите меѓу земјоделците се чини неопходни се сериозни анализи за актуелните состојби во оризопроизводството во Кочанскиот и